Скопје конечно доби вистински соговорник во Софија, стабилна влада која има легитимитет да преговара, но проблемот е што на чело на таа влада е политичар чии ставови кон Македонија се тврди, за некои дури и радикални. Експертите со поделени мислења по убедливата победа на Румен Радев на изборите во Бугарија. Според едни, фактот што Бугарија по 5 години политичка криза конечно добива легитимна, но и стабилна влада е шанса што треба да се искористи за да конечно се откочи процесот на евроинтеграција на Македонија. Сепак и тука треба да се биде внимателен во очекувањата. Конечно имаме влада која ќе биде вистински соговорник на Република Македонија, како во контекст на развивањето на пријателските односи меѓу двете држави, така и во процес на, би рекол, и забрзување или откочување на евроинтегративниот процес. Останува да видиме, сепак прерано е да судиме за тоа во која насока ќе се движи новата влада на Бугарија на надворешно политички план и во контекст на македонското прашање, меѓутоа познавајќи ги приликите таму и оној генерален консензус, политички консензус околу прашањето на околу македонското прашање во Бугарија, не гледам некој вака не би бил нешто исклучиво позитивен во тоа дека промени ќе дојдат брзо. Нормално очекувам дека сепак позасилена улога на Европската унија во тој поглед и можноста да влијае на откочувањето на процесот. За разлика од Јанкуловски, поранешниот амбасадор Ристо Никовски е попесимист и затоа не очекува суштински промени. Тоа што Софија ќе добие стабилна влада според него само по себе нема да биде гаранција дека Бугарија ќе отстапи од незината негаторска политика кон Македонија. На овие избори, на следните 10, 20, 30 години, кој да победи, бугарската политика е зацементирана, бугарската политика е вековна, а тоа е негирање на македонците и на све македонско. Например, утре да го смениме уставот, задутре тоа да важи, веднаш да ги почнеме преговорите со Брисел, да ги завршиме за 3 месеци. Што мислите? Кој ќе ги завршиме, треба да одиме ратификација во Бугарското собрание. Бугарското собрание ќе прифати дека Македонија како македонци, а не како бугари, не со бугарски јазик, дијалект на бугарскиот јазик, и со историја која е бугарска, ќе го ратификува нашето членство? Никогаш. Инаку Радев е добро познат по своите антимакедонски ставови. Тој е првиот бугарски политичар кој уште пред да биде финализиран францускиот предлог побара внесување на бугарите во уставот, додека за време на неговиот мандат како председател не пропушташе прилика да удри по Македонија. Од тоа дека македонскиот јазик има бугарско потекло, дека пред 1944 година сме биле ист народ, дека илинденците треба да се слават и како бугарски херои, дека нашата историја е фалсификувана.